Ljudički, ja sam Bobana Petrovska, dobrodošli na moj kanal. Deneska jaz ke snimam nešto povrzano s slime. Znači, znam, može bi izdosadiv, bideki v poslednite videa se ime so slime, no se nadavam da koga kem bide posledno video, od narednoto video ke snimam nešto drugo. No, deneska jaz ke probam da napravim slime bez lepak i bez borna kiselina. Znači, da vidime dali ke mi uspe, pa da počeme. Potrebnite sostoki za slime, ki ni bide šampon. Имаме една една салфетка сода, не се гледа, и сол, значи, еве содата, па да, пак сега ги ставиме. Добро, и сега можеме да почнеме. Добро, дечки, продолжуваме, значи сега да почнеме со правењето на слаймот. Значи, ова е едно кутивче, кој што ќе внатре ќе го ставаме слаймот, значи еве го, шампонот. Доволно е. Сега ќе го промешаме слаймот. Добро, значи сега ќе му ставиме сол. Значи целиот сол овдека не се гледа бидејќи салфетата е бела и солот е бел. Значи малкучка сол. Му ставивме, сега повторно ќе го промешаме. Навистина е како слайм, многу е добар. Добро. Сега ќе му ставиме сода. Сега ќе го промешам. Гледате како е. Се прави како слайм. Значи, убаво треба да се промеша. Дечки, јас ќе го промешам и ќе се вратам назад. Добро, дечки, навистина се изморив, доста мое мешање. Добро, значи, после долгото мешање, значи, сега, откако го направивме слаймот, сега ќе го ставиме во фрижидер, во замрзнувач, 1 час. Значи, јас сега ќе го ставам во фрижидерот и на наредното видео, исто слаймот, значи, на наредното видео, на второ дело до ова видео со слаймот, ќе ви покажам како ми испадна. Чао, се гледаме во вториот дел на ово видео.